Меѓународната ликовна колонија Карпино веќе шести пат со изложба на дела гостува и во Кочани. Станува збор за ликовна изложба што започна да постои откога постои инспирацијата на уметниците од убавините на манастирот Успение на Пресвета Богородица, лоциран во Старо Нагоричане, каде што во првите години се организираше самата изложба. И годинава во колонијата имаше гости уметници од повеќе држави: Србија, Бугарија, Босна и Херцеговина, Украина и Македонија. 15 уметници твореа осум дена и насликаа 35 дела, од кои 23 се изложени во Кочанскиот центар за култура Бели Мугри. Најголем дел се насликани во техника акрил на платно, масло на платно, колажна и комбинирана техника. Она што е интересно за Карпино и со ние така се гордееме, да можеме целокупниот доживљај да го направиме на уметникот, значи од само доаѓање со прием, со коктели, до посети на многу интересни локалитети како што се црква од Свети Ѓорѓи од 14 век, 1333 година, Меморијален центар Пелинце, разни колажни вечери каде учествуваа уметници, значи драмска вечер, уметничка вечер, вечер на поезија, изложба на фотографии од Киноклуб Козјак, стендап комедии. Соработката на Мултимедијалниот центар Карпино со Центарот за култура Бели Мугри продолжува и понатаму. Чест ни е да нашата публика да ги види и да ги посети овие дела кои што заслужуваат вистинско внимание, бидејќи зрачат со многу позитивна енергија, со енергија која што се преточила во реализирањето и во создавањето на оваа ликовна колонија. Димитрова ги покани граѓаните на Кочани во наредните две недели, колку што ќе бидат изложени делата, да ја посетат изложбата. Како што вели Димитрова, колонијата заслужува внимание.